Предлог одлуката за измена на распоредот на средствата во буџетот на општина Виница за 2015 година и предлог критериумите за распределба на блок дотации во областа на културата ќе бидат првите две точки на дневниот ред за кои ќе расправаат советниците на општината Виница на 33-тата редовна седница. Ќе се расправа и по предлог решението за формирање на комисија за изготвување на предлог програма за работа на Советот на општина Виница за наредната 2016 година, како и по барањето на согласност за изведување на наставни екскурзии во Основното училиште Славчо Стојменски во оваа учебна година. Извештајот за одржаниот 30-ти јубилеен меѓународен фолклорен фестивал Истибањско здравоживо, како и работата на фолклорниот ансамбл Китка во село Истибање за оваа 2015 година со финансов извештај ќе се најдат на дневен ред на утрешната седница. Советниците ќе расправаат и по извештајот за финансиското работење на јавното претпријатие Солидарност од Виница за периодот 1 јануари 30 септември 2015 година, како и по барањето од јавното претпријатие Солидарност за давање на согласност на одлуката за определување цени за вршење на оџачарски услуги. На утрешната седница на Советот на општина Виница на дневен ред ќе бидат и барањата за согласност на статутот на локалниот археолошки историски музеј Теракота, на статутот на општинската установа Дом на култура Тошо Арсов и на статутот на јавната општинска установа Библиотека Ванчо Прке. Расправа се очекува да предизвика информацијата за спроведување на есенската сеидба на подрачјето на општината Виница за оваа година. Исто така ќе се расправа и по барањето за донесување на одлука за воведување на ротација на смени од наставниците од одделенска настава при основните училишта Славчо Стојменски и Гоце Делчев во Виница.